Стефан Ефремов, ученик во трета година во средното „Коле Нехтенин“ од Штип, во знаење на компјутерско програмирање, победи многу студенти на информатика. Ефремов од натпревар за микрокомпјутерски системи, организиран од Факултетот за информатика, се врати со освоено трето место. Мојот труд беше да се испрограмира хардвер, кој што заедно со партнерка, тоест студентка на факултетот, успеавме да го испрограмираме и да добиеме трето место. Конкуренцијата беше голема, во главно бидејќи имаше премногу студенти и беше тешко, но сепак успеавме да стигнеме до третата страна. Комплетната логистика за учество на натпреварот Ефремов ја доби од матичното училиште. Со оглед на тоа дека добиената награда е во голема конкуренција, пред се во конкуренција на студенти, ова за нашето училиште е еден голем успех и ги повикувам сите идни ученици во ово училиште да учат, да постигнуваат резултати, да нашето училиште веќе го добие приматот на она што му заслужува, дека е водечко техничко средно училиште во регионот. На натпреварот учествувале над 60 студенти од Факултетот за информатички технологии, што успехот на Ефремов го прави уште поголем.